Дождов кој го зафати југоистокот од земјава деновиве е добредојден за земјоделците, велат познавачите. Според нив, посебно кај културите кои се веќе засеани, овој дожд ќе придонесе за подобра влажност во почвата. Професорот Душан Спасов вели дека посебно кај јачменот влажноста на почвата е еден од најважните фактори за презимување на оваа растение. Како дождот со тие температури сега што ги има и количината на дожд, тоа последните мерења, мислам, од синоќа некаде околу 20 литри на метар квадратен, што кажува дека е добра, еве, норма за наводнување, би рекол, и како поволно ќе се одрази врз развојот на културите, посебно на тие што беа покасно посејани, каде што веќе имаше, се осеќаше недостаток на влага, и сето тоа ќе придонесе за брзо поникнување и брз развој на есенските жита, пред се за да достигнат таа големина која ќе биде најпогодна, значи фазата на развој која ќе биде најпогодна за нивно презимување. Добрата влажност на почвата во која се посадени културите кои се сеат во есен ќе им помогнат на растенијата полесно да ја презимаат зимата, посебно доколку во неа претстојат пониски температури.